Светска банка прогнозира раст на македонската економија годинава од 3,3%, покажува последниот извештај на меѓународната институција за проекциите на глобалната економија за 2017 година. Проекциите за растот на БДП на нашата земја се намалени за 0,7%, споредено со јунскиот извештај на банката, како резултат на негативното влијание на политичката криза врз бизнисот. Според проекциите на Светска банка, македонската економија во 2018 година се очекува да порасне за 3,7%, додека за 2019 година е проектиран раст од 4%. За 2016 година Светска банка останува на проекциите за раст на македонската економија од 2,2%. Главен двигател на македонската економија според извештајот ќе останат потрошувачката, поддржана од вработувањата и повисоките јавни плати и трансфери. Невработеноста ќе продолжи да се намалува, главно како резултат од мерките за отварање на нови работни места. Проекциите на Светска банка во најголем дел се темелат на очекувањата дека политичката криза во Македонија ќе заврши, односно дека наскоро ќе биде формирана влада и ќе продолжат да се реализираат инвестициите и другите најавени проекти. Прогнозата за економиите на земјите од Западен Балкан се дека во 2017 година растот ќе изнесува 3,2%, во 2018 година 3,6%, а во 2019 година 3,7%. Светска банка предвидува умерен раст на светската економија во 2017 година за 2,7% во однос на 2,3% од минатата година. Благото за јакнување на светската економија ќе биде стимулирана главно од подобрувањето на брзо растечките пазари и економиите во развој. Сепак таа предупредува дека оваа година предизвици ќе бидат несигурноста по председателските избори во САД, како излезот на Британија од Европската унија. Извештајот наведува дека има голема несигурност за тоа какви политики ќе прифати администрацијата на Трамп. Економистите на Светска банка очекуваат забавувањето на растот во двете големи брзорастечки економии, Бразил и Русија, да заврши.